посветени сме да ги завршиме отпочнатите патишта, без разлика колку и големи проблеми тие да имаат, да отпочнеме градба на нови патишта, пред се мислиме на делницата на во делот, значи, на реконструкциите према Бугарија, на коридорот 8, и исто така останува делницата помеѓу Кичево и Гостивар, која што е тешка и скапа делница, но веќе таа половина е проектирана помеѓу Кичево и Букојчани, останува, значи, делот према Гостивар да се допроектира од Букојчани, и нормално железничките линии према Бугарија и према Албанија.